Социјалното претприемништво како концепт на водење бизнис не е непознат процес во нашата економија, а во последниве години сѐ повеќе се актуелизира преку разните програми кои циркулираат во стартап екосистемот и кои им помагаат на претприемачите да го дефинираат, мерат и да го зголемат позитивното влијание кое го остваруваат во општеството. Преку овој предизвик, со создавање на вистински деловен модел и стратегија, им помагаме на социјалните претприемачи да создадат модел кој е истовремено влијателен, но и финансиски одржлив. Социјалните иновации се клучни за развој на еден современ екосистем, а одговорноста на сите нас е да ги поддржиме претпријатијата кои преку својот бизнис модел имаат позитивно влијание врз општеството. Верувам дека овој повик, објавен од страна на ФИТР, заедно со поддршка, нели, на Паблик и на Бизнис Лаб, е насока во создавањето на тој поодговорен систем, во кој што сите ние имаме свој удел. Она што е најважно, овој повик поттикнува и ги насочува младите претприемачи, па и сите претприемачи генерално, ја култивира намерата на сегашните и идните претприемачи својот иновативен капацитет да го стават во функција не само на својата компанија, туку и на својата заедница. Овој повик го гледам како потврда дека тоа што сме го работеле во полето на социјалното претприемништво веќе е на едно друго ниво и е препознаено од повеќе чинители во нашиот екосистем, вклучувајќи го и Фондот за иновации и технолошки развој. Бизнис Импакт Лаб кон овој повик ќе даде и свој придонес кон селектираните претпријатија, односно индивидуални менторски сесии кои што уште повеќе ќе го зајакнат импактот кон кој што се стремат претприемачите. Тоа ќе биде од особено значење за нив, односно за нивниот пат по кој што се одлучиле да растат и се развиваат како на домашниот, така и на глобалниот пазар.